Dobro večer. Специјалниот обвинител за истражување на случаите од прислушувањето и пучот и официјално денеска ја презеде својата должност, а политичките партии по ден пауза од утре продолжуваат со преговорите за останатите прашања од договорот од Пржино. Тоа се начелно двете теми во вечерашното издание на Топ тема. Еве што донесуваме. Специјалната обвинителка стапи на должност, очекувањата големи, реакциите поделени, како натаму ќе тече воскреснувањето на политичкиот диалог, дали туторството од меѓународната заедница е неопходно. Договорот од Пржино не е само функција именувања и оставки, што е со реформите, и ни притеги туркаат амбасадорите. Тоа се тезите и прашањата за вечерашната дебата во Топ тема, во која мои гости се универзитетскиот професор Георги Спасов. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. И политичкиот аналитичар Алберт Муслев. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. Господине Спасов, специјалната обвинителка Катица Јанева и формално денеска ја презедем својата должност. Сето оно што вчера се случуваше во собранието околу незиниот избор и ноќ пред тоа предизвика многу контроверзи. Реакциите беа поделени од остри критики до воздржаност и секако и апели да се даде шанса на новата институција и на незиниот челник. Кој е вашиот коментар? Јас само сакам да потсетам дека вчера беше 15 септември. 15 септември во политичката историја на Македонија може би се памети по 2002 година кога Бранко Сравенковски дојше во онаа негова изборна кампања и викаше дека на 15 септември народот ќе си ја земи судбината во своји раци. Меѓутоа, од 2007 година, според резолуција на Обединетите нации, 15 септември се прославува како Ден на демократијата во светот. И вчерашната тема на денот, на Меѓународниот ден на демократијата беше простор за граѓанското општество, а Бан Ки-мун излезе со сообщение дека всъщност граѓанското общество е кислород на демократијата. Мислам дека се това што се случи во Македонија на вчерашниот ден беше исто така една инспирација од активностите меѓу другото и на граѓанското общество Македонија. Инспирација да, но ако го земеме тоа кој ја зеде судбината во своји раце, вчера судбината во своји раце ја зедоа, почнувајќи од предходниот ден, па рано наутро, меѓународните представници. Апсолутно сте во право. Што се случи на вчерашниот ден во Македонија? На вчерашниот ден во Македонија се случи нешто што мислам дека никој од нас, речиси долго време, пред вчерашниот ден не можеше ни да замисли дека ќе се случи. Во 3 часот по полноќ беше повикан премиерот од дома, заедно со другите политички лидери, за конечно во 5 часот да подпишат дека го прифаќаат законот за специјално јавно обвинителство и името на специјалниот јавен обвинител. Тоа пред извесно време не беше возможно да помисле некој дека Груевски на такво нешто ќе се согласи. Веќе во 5 часот беше повикан Трајко Велјановски да закаже истиот ден седница на Собранието на Македонија, на кој што ќе се донесе законот за специјално јавно обвинителство и ќе биде избран јавниот обвинител. Истиот ден, погитната седница на која што едногласно се усвоива законот за јавно обвинителство, со авион се испраќа текстот на законот во Црна Гора за председателот Ѓорѓе Иванов да го подпише истиот ден указот за тој закон, се враќа истиот тој закон со авионот во Скопје за да може да се возможи седницата на собранието на која што се избира специјалниот јавен обвинител и конечно за првпат во Македонија политичките партии во Македонија најдоа еден човек за кого што сите се согласуваат дека бил прифатлив за нив за вршење на улогата на специјален јавен обвинител. Оттука мислам дека од вчера започнува една нова политичка историја на Македонија. Се појави на политичката сцена во Македонија меѓународната заедница со една моќ која што кажува дека нема да остави работите да ги решаваат оние кои што околу ништо не може да се договорат. Тоа е добро. Јас мислам дека многу би навела дека е лошо, бидејќи се покаже вчера дека длабоко сме навлезени во она фаза на некаков неформален протекторат, кај што не можеме ништо сами да одлучиме без туторот на
Зачарали се оние чие што немоќ е разоткриена во искрени разговори и кои што го недостаток на меѓусебна доработка да решат било каков проблем на Македонија. Меѓународната заедница свати во еден момент дека ако им се остави на политичките лидери и особено на Никола Груевски, кој што смета дека располага со апсолутна моќ во Македонија, дека ниту едно прашање од интерес на Македонија нема да биде решено. Затоа мислам дека ова ниво на инволвираност на меѓународната заедница во Македонија е многу значајно за вкупниот напредок на македонската политичка сцена. Да, но македонската демократија, суштинските процеси околу демократските процеси во оваа земја не можат да бидат вечно негувани во јаслите на странските амбасади. Вие сте апсолутно во право. Меѓутоа, се додека државата се наоѓа во некој тип на такво ниво на политичка поделеност, во такво ниво на политичка инконфронтираност, вие не можете да направите исчекор. На Македонија вчера и беше потребен практично еден тип на нов, и во Македонија се случува реализација на еден нов мировен договор меѓу власти и опозицијата посредено на меѓународната заедница. Без таков мировен договор, како што беше рамковниот договор во Охрид кој што беше подпишан меѓу тогаш етничката заедница на албанците и македонците и така натаму меѓу тогашните политички партии, не може да се направи политички исчекор во општеството. Оттаму јас сметам дека овој вид на инволвираност на меѓународната заедница е од големо значење, од голема помош пред се за политичките актери и представува еден модел на нивно политичко освестување, дека едноставно не може да продолжат со старите политички трикови и со старите политички измами на вкупното граѓанство на Македонија и на меѓусебните подметнувања и трикови кои се прикажуваат при што државата страда и Македонија останува на опашката од развојот на станите во светот. Ајде ке разговараме во текот на емисијата за сите предизвици што стојат и начините на како ќе се одговора. Господине Муслиев, обично за компромисот се вели дека е решениот кое двете страни кои што преговараат се помалку незадоволни. На нас првпат ни се случува компромис од кој што и двете страни се задоволни или барем тоа јавно го демонстрираат дека е така. Што значи тоа? Дури видовме и моменти на среќа. А прво сакам да додадам на тоа дека тоа што ни се случи е трагично. Трагична е неспособноста на нашата политичка елита да се договорат и да дојдат до компромис. Значи компромисот е нешто што било странно и се уште е странно за нашата политичка елита затоа што на тоа се гледа како на слабост. И неретко не дека тие дошле до некое решение до кое не можеле да дојдат и пред нела дена. Не дека тука има нешто што е толку странно за оваа држава да тие не можеле да се договорат. Но да не забравим дека неретко нашите политичари го користат и присуството на странците па како и изговор пред своето членство да на некој случај во некои случаи образуваат зошто таа нивна мачо политика не може да оди до крај и секогаш изговорот е па странците нели не притиснаа. Странците притиска затоа што Македонија е декларирана како држава што сака да стане членка на Европската унија. Сигурно дека странците се вклучаа во Македонија ако имаше безбедносни проблеми, ако бевме во статус на војна и така натаму, но тие имаат апсолутно право како што се мешаат во Грчка, се мешале во Австрија при изборот на премиер, се мешаат во Шпанија, да се мешаат и тука затоа што сме ми аспиранти. И делот условувањата кои ги користеше меѓународната заедница беше евроатлантските интегративни процеси, дали тие ќе се забават или ќе се забрзаат. Што се однесува до компромисот кој двете страни кај нас ги остави задоволни, мислам дека тоа е исто дел од стратегијата. Ја денеска дадов една изјава дека оваа љубов на политичките партии со новиот специјален обвинител најверојатно нема долго да трае, затоа што со моментот кога обвинителката ќе почне да врши својата должност, едната страна ќе биде дефинитивно незадоволна од таа работа, затоа што они не гледаат објективно на ова. Изборот на специјалниот јавен обвинител во Македонија при оваква политичка ситуација, оваа политичка криза е добар за општеството, но нема да значи дека е добар и за сите индивидуи кои евентуално се вклучени во криминали, корупцијски афери и така натаму. Така да сигурно дека некој нема да излезе среќен од тоа што се случи вчера, но верувам дека граѓаните треба да се задоволни и да затоа што добивме шанса како општество и како држава од ова да излеземе со некоја придобивка, како демократска придобивка, така и придобивка во смисла на подигање на довербата на граѓаните кон институциите. Колку е тоа трајно? Љубовта? Да. Ја мислам дека ќе биде краткорочно, нели ако процесот на подигање на кривични пријави евентуални
морам да кажам евентуални, нели барем ние треба да го поштуваме, да ја поштуваме таа презумпцијата на невиност. Ако трае предолго, сигурно ќе имаме реакции од опозицијата. Ако тоа се случи многу брзо, сигурно ќе имаме реакции од власта. Но верувам дека во овој случај нема политичките партии да бидат сами во мониторингот и коментирањето на целиот процес. Верувам дека во после оваа криза и после оваа пролет, дека граѓанскиот сектор ќе биде многу поактивно вклучен, како и во понатамошните фази, така и во фазата на мониторирање на работата на јавниот обвинител. И верувам дека што по-транспарентно тој процес се води, што по-професионална е нашата нова специјална обвинителка, дека и поддршката која евентуално ќе добие и од граѓанскиот сектор, и од граѓанството, ќе ги минимизира тие негативни реакции од едната или од другата страна. Така да, со самата професионалност и објективна работа, полесно ќе се надминат и тие потешкоти кои евентуално може преку институциите да и се појавуваат, а исто така и нападите кои верувам дека бар од едната страна ќе ги има. Е, сега оно што е чудно е дека беше добре дојдена за партиите, како што слушнавме и за меѓународната заедница која што имала и клучно влијание при нејзиното предлагање. Меѓутоа, јавноста и она што се нарека особено стручна јавност беше многу критички, негативно настроена. Знаете што? Јас мислам дека нашата стручна јавност се најде малку разочарана, затоа што конечно дојдоа странците и рекоа ние можеме да го посредуваме овој процес на начин како што знаеме и умееме. И во целата таа работа оведува три работи за кои што, например, на нашава експертска и стручна јавност нешто не се добана. Првото беше дека тоа се одвивало зад затворени врати. Немало доволна транспарентност на процесот. Падете кога се водат мирно и преговори, бидете убедени дека тоа се прави на начин за да може се постигнат најдобрите решенија. Чекайте, сега вие говорите мировни преговори. Ова се сепак политички преговори. Политичките преговори меѓу опозицијата и власта кој се наоѓа во длабока политичка конфликтност и така се еден вид на мирни преговори кои што всушност треба да обезбедат стабилност на развојот на Македонија и мир во Македонија. Бидејќи ако вие говорите дека се додека нема правда, нема мир, тогаш вие дефинитивно сте доведени во ситуација да обезбедите пред се мир преку ваков тип на политичко посредување. Втората забелешка беше дека тоа четирите политички партии ќе одлучувале за судбината на Македонија такнатома, а треба да одлучуваат граѓаните, дека не се знае какви решенија тие тамо ќе донесат и ќе се говорат, и дека е тоа еден вид на партитократија такнатома, што исто така не е точно, затоа што ако тоа беше оставено да јавноста посредува и постојано да јавноста да разговара за секој предлог што тамо се одлучуваше, ние ќе имавме постојано некакви притисоци, ќе имавме некакви протести, ќе имавме групирање. Една обичаена постапка на донесување на битни закони кои што се стават на дури на помалку закони кои одат на јавна расправа. Знаете, во нормална процедура, во нормална демократија, таму кај што парламентарната демократија е развиена, таму кај што постои парламентарна политичка култура, таму кај што постои меѓусебна договорба, кај што постои почитување на процедурата, тоа е нормален процес. Сите ние колку што нема треба да сватиме дека се наоѓаме во една специфична ситуација, затоа носиме специјално јавно обвинителство, затоа поставуваме специјален јавен обвинител, затоа го носиме во специјални услови со преговори и со влијание на меѓународната заедница. Во таа смисла, зошто беше потребно сето ова да се направи? Треба се направи за да може отприлика не да не се случи поднесувањето по усвојувањето на овој сега овакво што специјален закон за специјален јавен обвинител, никој да не се чувствува триумфално. Да не каже моите барања беа отфрлени, нашите барања беа прифатени, туку оно што го спомена господинот Послив, тоа сите да се чувствуваат дека они се дел од тоа што успеагале да го направат. Да, ма јас затоа го прашав господинот Послив во поширок контекст колку е тоа трајно, бидејќи во законот е препознатлив, се извинувам, странскиот вокабулар. Дури имаме многу зборови кои што се несоодветно преведени, што упатува на тоа дека тоа не е компромис на на две страни, туку е напишано, донесено, повелете го потпишете. И што пречи тоа во нашето вакво што е законодавство? Знаете што? Досега сите закони на Македонија ги носеа нашите експерти. Нашите правни експерти во Македонија. Па ниту еден од тие закони не профункционира како што треба, ниту по еден закон е почитуван во Македонија. И сега одеднаш се донел некој практично акт кој што наводно не е точно преведен како што треба и се најдоа нашите експерти не за самиот акт, за самата дека методологија, за туторство. Иако беа вклучени нашите правни експерти, ќе беа отстранети сите слабости во таквиот закон и одеднаш имавме некој идеален закон кој што тие ќе каже, ете, тој закон треба да се подржи. Па немојте, знаете што, сега имаме некоја чувствителност на нашите експерти кои што наводно не биле доволно вклучени, кои што наводно не биле доволно почитувани нивните мислења така натаму. Меѓутоа, мораме се ослободиме тој тип на домашни суети.
Дефинитивно имаме закон кој што треба да реши еден суштествен проблем во Македонија, а тоа е дека треба се инсталира социјално јавно обвинителство кој има за задача да ги процесуира делата кои што произлегуваат, индиците кои што произлегуваат за сторени сериозни злоупотреби на власта во Република Македонија. И мора да се ценат специјалните околности во кои се тоа се случува. Актерите во рамките на тие политички околности и длабоката политичка поделеност која што постои меѓу власта и опозицијата, која што не е способна за ништо да се договори. Што сакате и во такви словица? Да ве остават постојано и на тоа вие да се карате, постојано да се фалите со некакви ваши експерти, од кои што едните ќе тврдат дека тоа не е уставно, а другите дека е тоа, не знам, тамо најдоброто што може да биде, и да постојано не можете да исполните ниту еден од роковите на кои што се обврзали. Гледате што се случува во Македонија. Во Македонија дојде еден Питер Ван Хоуте, кој што е прекрасен човек. Еден возрасен човек, кој во однос на една политичка дечурлана која што се јавува околу него, секој ден делува многу сериозно и многу смирено. За разлика од оние кои што доаѓаат со бесни коли и со бодигарди околу него, тој се доаѓа со велосипед и им држи едно предавање од областта на скромност. А во моментот, кога виде дека всушност тие него почитуваат и не сакаат да се придржуваат кон своите обрски, излезе како некако член на студентскиот парламент со оние што се транспарентите дека зборот е збор, тоа е тоа, дека што треба да има одговорност. Граѓани, не, дека има каже... таму своји избраници и излегува што... еди кој се господин Ван Хоуте со да. Сиот негов бекграунд што го има и покажува ливче, господо, да. Зборот е збор. Одговорноста е одговорност, третманот на нашите избраници е како првачиња. Така е, затоа што он се соочува со нецивилизирани политичари, кои што делуваат уште како во предполитичката фаза, кои што не сваќаат дека кога подпишале нешто, што се вика договор прежен пред Европската унија, дека не може тоа да го третираат како некаква палома хартија, дека мора да се стојат на врската за додатомо да се извршат обврските, дека мора да се стојат на врската за... Ама дали ние заради тоа и заради таквите пораки треба да бидеме среќни вчерашниот ден да го сметаме за историски. Знаете што? Да го сметаме за бидејќи ни тоа не е гаранција дека ако според вашиот ракурс на гледање, ни тоа не е гаранција дека на овие нецивилизирани, како што рековте, политичари македонски, им дошол паметот и после оваа лекција. Далеко дека им дошол паметот. Меѓутоа, тие ќе треба да почнат полека да се цивилизираат. Ќе треба полека да се учат на модерна политичка култура. Ќе мора конечно некој да им стави до знаење дека нивната моќ не е толку голема да можат секого да зафрагаваат во политичкиот процес. Според тоа, мислам дека ова што го прави меѓународната заедница. Еден вид на култивирање на политичкиот диалог во Македонија. Еден вид на цивилизирање на оние кои што се во политиката. Еден вид на држање лекција за тоа како одговорно треба се однесуваат политичари кои превзеле обврски пред меѓународната заедница. Ние тоа мора да го научиме. Делува можеби понижувачки за тие нашите таму политички представници и така натаму, меѓутоа фала Богу да еднаш тоа почна да се случува. Македонија не може да си дозволи да остане натаму во на она дерешна на која што практично досега не држа сите наши политички представници. И затоа јас мислам дека ова е еден голем исчекор. Голем исчекор. Ова е оно што некои новинари денеска го оценија. Пазете, ако во Македонија дошол некој со ваква моќ, да ни каже дека на нашите политичари, дека вие на 15 септември ќе имате и закон за специјален обвинител и ќе имате избран специјален обвинител, очигледно е тоа човек и односно политичка заедница или групација која што има моќ да решува и многу поважни прашања за кои што никош досега не можеше да се договориме во Македонија. А тоа е веќе многу голема најава за она што може да се случи во Македонија во наредниот период. Господине Мислиев. Прво, ако веќе се развива дебата за тоа дека кај нас дошле со готов текст, им го дале, треба да се развива и дебата како целата процедура е направена. Знаете, во демократско општество не може четири лидери да се договорат за нешто тоа да оди у парламент и да се изгласа без ниеден глас против. Значи, демократијата предпоставува и дебата у парламентот, па и во Советот за јавни обвинители, сите гласаа за. Значи, за почитување тоа што бар формата ја поштуване. А ми сите знаеме дека тие што изгласале сите за во едно демократско општество, тоа баш не е и нормално. И од друга страна, не може да го исклучиме моментот од севкупните збиднувања. Не заборавиме дека и јавноста во Македонија се надеваше и инсистираше на вклучување на меѓународниот фактор во решавање на кризата, затоа што нашите политичари покажа дека не се способни да се договорат сами. Така да не можеме денешните реакции веднаш да ги земеме као спротиставување на вклучување на меѓународниот фактор, затоа што ми е дојдовме до заклучок као општество дека они немаат капацитет. Не заборавиме, полни преговарање дури и пред почетокот на кризата, па испадна дека не можеле да се договорат. Така да никој кај нас кој
и оле малце знае што се случува, не веруваше дека нашите политичари се доволно спремни и храбри и визионерски настроени да се договорат за нешто и тоа да го спроведат. И сите као граѓани се надевавме пред вчерашниот ден дека ќе се вклучи поактивно меѓународниот фактор, дека он ќе биде гарант за тоа, дека тоа ќе се спроведе. И од друга страна, нели сите страни бара поради поранешните искуства на непочитување на договори, на извртување на договори, на прогласување на договори за поламо хартија, бара гаранција од тој ист меѓународен фактор дека тоа ќе се спроведе. Така да не гледам ја причина зошто вклучувањето на меѓународниот фактор би се спорела, која резултатите ни докажаат дека без нив оваа работа немаше да биде. Ја верувам дека нивната вклученост ќе биде уште поголема во целиот период и се надевам дека ќе биде, затоа што тоа ќе обезбеди тоа што е договорено да се спроведе. И второ, да не заборавиме, Прибе овде не дојде ни тајно, ни без повик, он тука дојде повикан од некого, го направи тој извештај и тој извештај го прифатија нашите елити као обврска за спроведување за сите тие реформи кои го ставиме во вториот дел, бидејќи го заборавија малку. Сега за сега се добра, сведува работата на именување функции. Изборот на специјалниот обвинител беше комплицирана. Беше комплицирана операција која многу луѓе ги засега и персонално, операција која имаше многу модуси за преговарање. Значи, не беше јасно дефинирана ниту улогата, ни обсегот на обвинителот. Така да ја разбирам зошто ситуациите биле тензични во целиот процес. Но идат фази кои се лимитирани со датум, а не остават голем простор ни за препукување како политичките партии. Може да се препукуваат околу име на 20 октомври или во 15 декември, но не отвара голем простор што може тие таму да преговараат за да не се договорат. Затоа што ја мислам дека меѓународниот фактор нема да им дозволи да тие идат со имиња и да идат против имињата без аргументи. Таму ќе се предлагаат имиња и за тие имиња треба да има одржливи аргументи зошто некој не би бил, а не зошто мора да биде овој. Така да верувам дека идните фази по-тешки ќе бидат преговорите околу реформите или околу меанизмите за кои покасно ќе зборуваме, кои треба да се вметнат отколку околу обсегот на десувањето како што беше во случајот со специјалниот обвинител. За сега има во сите тие договори, договорот 2.15, 2.15 и јули, има еден дел кој што вели овој договор треба да се спроведе со добра волја. Да. Од искуството досега, значи имаме само тоа можеме да го преточиме дека овој договор ќе се спроведе само под добра присила. Така е. Или со Абсолютно. Јака воља на медијата. Немојте воопшто да имате илузија дека меѓународната заедница ќе се тргне од целата приказка во моментот кога ќе биде после изборот на специјалниот јавен обвинител. Меѓународната заедница во овој момент игра голема и значајна улога во разрешувањето на македонската политичка криза. И бидете убедени дека е започнато демонтирањето на еден режим во Македонија, буквално под влијание од извештајот на Прибег кога објаве, па до сите овие постапки кои ќе ги води меѓународната заедница. Мислам дека апсолутно е нефер. Од страна на многумина луѓе кои што потрчаат да излезат како е сега ова јавна обвинителка која што е назначена за специјален обвинител. Била анонимна, па не работела на вакви дела, па не знам, никој не ја знаел од нејзината сфера, па ќе било тешко, како што викаат експерти, па ќе било многу тешко, па ќе било многу компликовано, па ќе имало обструкција и така натаму. Се тоа е тоа точно. Меѓутоа, како викаат и чекорот од 10 милија мора да се почне со првиот чекор. Зошто да не им се даде доверба на една жена која што има искуство, која што работела во јавното обвинителство и која што може да состави тим кој што најверојатно ќе има седна поддршка на меѓународната заедница. Почнувајќи од FBI до сите експерти во светот за да може да се истражат кривичните дела кои што се ставени во нејзина надлежност. Човече, вие зарем мислите случајно дека пред некој ден беше објавено сведочењето на Слобода Мугоевска, откриено како сведочење пред Њујоршкиот суд во врска со Мађар Телеком. Тоа се пораки кои што се испраќаат на сегашната влада. Водете сметка, како вика Дорис Пак, ние знаеме многу повеќе од нештата кои ви ги кажуваме. И мислам дека таа порака нашите политички елити мора да имаат постојано на ум. Меѓународната заедница сега нема да отстапи простор за некој овде да ги одвлекува работите, да се служи со разни трикови или како изговор да го вара своето бирачко тело или народот дека сакал или не сакал ова или она. Напротив, он им рекол дека постојат принципи, постојат вредности. Вие сакате да бидете членка на Европската Унија, сакате да бидете членка на НАТО. Ако сте приврзани кон тие вредности и кон тие принципи, тогаш ќе го почитувате ова за што се договоривме во пржина.
Во спротивно, ќе немаше ниту враќање на опозицијата во парламентот, нити можност да се дојде до фери демократски избори кои што конечно убедени треба сте, да разрешат. Убедени сте и 20-та во тој силен притисок и влијание на меѓународната заедница, од каде сега најднаш тој интерес овој пат да не се попушти и да се издржи до крај со тие лекции, како кои што голем дел од тие лекции звучат како за предученичиња во осмо одделение на првиот част од граѓанско општество. Затоа што имаме исклучително комплицирана политичка криза. Значи, ова не е криза која може да најде пример ваков и во некој од дури од блиските држави во комшилук. Значи, не е ова криза која има лесно излагање. Ова е криза која доведе до дното, од кое дно можеше да се тргне во многу различни правци, од кои некои може да бидат лоши. Така да, ова превентивно нивно действување е и поради поранешните искуства, нели, на некои претходни договори, кои не се испочитуваат, чии гаранти беа и они, а исто така, земајќи ја предвид и политичката ситуација во која се наоѓавме и поларизацијата на обштеството во максимални размери, кое може да доведе пивелам и во несакани правци да се развива. А значи земајќи го во предвид тоа искуство поранешно и ситуацијата во која се наоѓавме и странците и домашната јавност, значи до пред два дена дојде до заклучок дека без нивно силно присуство нашите политички елити немаат капацитет ова да го надминат, туку ќе пробаат да го искористат како што се случуваше дури и после потпишувањето на договорот у Пржино, да се преземе процесот и да се прикажува добриот елан, добрите намери, но истото тоа да се прави кое беше најмногу и нападено во минатото. Така да, апсолутно, според мене, они за ова се свесни. Ја не мислам дека они само ќе бидат вклучени во процесот и ќе ги притискаат нашите партии. Јас сум сигурен дека они ќе отворат простор и за граѓанското општество да се вклучува во реформските процеси, не само во мониторингот на нивната имплементација, туку и во креирањето. Ми веќе имаме предлози во Советот, Државната изборна комисија да има и експерти, сигурно некој од нив ќе биде од граѓанското општество, но и во дизајнирањето на тие реформи, мислам дека меѓународниот фактор ќе инсистира да дебатата биде поширока отколку да се лимитира само на политичките представници. Затоа што политичката мисла не е лимитирана само на политичките представници, само што ние сме навикнати тука да тоа така е. И така ова... да верувам дека процесот ќе биде поинклузивен, а нивното присуство апсолутно ќе биде многу поголемо, отколку што сме може да го приметиме дури и за овие преговори. И ово, според мене, еден вид на средување на состојбите во земјите од Западен Балкан. Сето тоа започна уште пред влегувањето на Хрватска во Европската унија, кога започна процедурата дека тие не можат со корумпирани политички елити да примат било кого и да го подготват за членство во Европската унија. Започна понатаму гледате што се случува во односите меѓу Србија и Косово. Се постигна фантастичен договор кој што ќе ја обезбеди на Србија да ги започне разговорите со Европската унија. Се формира специјален суд во Косово. Така што специјалниот јавен обвинител во Македонија и законот за специјален обвинител се само еден од инструментите на конечно средување на Западниот Балкан, во кое што всушност е пораката за Европската Унија. Не можете вие со вашите коруптивни навики, со вашите навики за злоупотреба на власта, со вашите домашни кавги и нетрпелести, со неспособността за компромис со постојаната политичка конфликтност која што самите ја презедувате, да влезете и да ги внесете вашите проблеми во Европската Унија. Отаму, ова е проект, политички проект на Европската Унија, за кој што јас сум убеден дека таа ќе настојува да биде имплементиран до последната точка од договорот во Пржино. И сето оно што е напишано во извештајот на Приве и сето оно што представува задршен специјалниот јавен обвинител, јас сум убеден дека ќе биде реализирано со апсолутно дневна помош и дневен притисок на Европската унија и нема да биде дозволено било кој да се поиграува со целата таа приказка и да покажува знаете што сега ни се мешаат странците, па ние стануваме протекторат и така нато. Не. Не станувате протекторат. Само едноставно ви се даваат можности и инструменти да станете една цивилизирана нација, да станете едно политичко модерно општество во кое што ќе се почитуваат ветените дадените зборови и вредностите за кои што се изјавили дека ги делите заедно со Европската унија. Во таа смисла, тие инструменти треба да се практицираат низ една нормална демократска процедура, а не со
камшик и со не знам какви аргументи зад затворени врати, само зад капиите на клубот на пратеници рано наутро во после полнок па се до 5 саца. Ма тоа е вина на нашата политичка елита, не нивна вина. Нашата политичка елита да имаш доволно храброст, политичка визија, тоа ќе го направеа недела дена, 10 дена пред крајот на рокот и на 15-ти ќе го избере, нека го избере на 10-ти, што не беше толку страшно за нив. Во вториот дел од само да додадам. Еден процес дека, на превоспитување, сакав само да. Не е ова акција само на земјите на Западен Балкан. Да. Да не заборавиме, имаме ми е зајакната акција и во држави кои во времето се примија на малце побрзо во Европската унија, зборувам за Румунија, за Бугарија, каде со зајакнувањето на обвинителството во Румунија ваде градоначалникот на Букурешт. Има кривишна пријава, премиерот има кривишна пријава, се случуваат позитивни работи во Бугарија. Значи, имаме една имаме еден политички проект за целиот регион да биде, земајќи го предвид и поглобалните, нели, случувања кои се, целиот регион да се пацифизира, да се демократизира и нормализира и да не представува ризик за таа голема институција која е Европската унија, да има ранливи точки, нели, во своето едро. Без обзир ми е што не сме членка, ние сме земја кандидат за членство. Така да, нашите обврски се обострани кон нив. Нема само ти обврска нам да ни помагат, него ми имаме обврска и да бидеме примерен член на, или кандидат за таа Европска унија. Одиме со кратка пауза за реклами, а потоа и околу она што предстои во иднина, кои се предизвиците и како на нив ќе се одговори. Се враќаме за кратко. Продолжуваме со топ тема околу предизвиците кои што предстојат во спроведувањето на договорот од Пржино и реформите кои натаму треба да се исполнат, а се обврска од овој договор. А што се треба да се направи и како тоа ќе се одвива, дали повторно за затворени врати или со поголема инклузивност и на цивилниот сектор, како што беше споменато во првиот дел од емисијава, од прилогот на колегата Панта Джамбасовски. Утре се очекува да продолжат преговорите на работните групи на четирите партија на дневен ред е изборниот законник. Кај партиите има оптимизам откако минатиот месец е постигната согласност за реформирање на Државната изборна комисија. ДИК ќе број 9 члена, тројца ќе бидат избрани по предлог на власта, тројца ќе предложи опозиција, а тројца членови треба да бидат експерти и независни од партиите. Токму до сегашниот состав беше на тапет во извештајот на белгискиот експерт Прибе, кој во носењето на одлуки ДИК ја оцени како подложна на партиски директиви. Според договореното, ДИК ќе добие зголемени ингеренции за да обезбеди фери слободни избори, а рокот за ова решение е 30 септември. Во надлежност на комисијата ќе биде избирачкиот список. Покрај регистрацијата на гласачите, што на лице место ќе врши комисијата, ќе биде оставен рок гласачите кои не биле затекнати самите да се пријават. Нема формален рок за изборниот законник, тоа што во изминатите два месеца многу се дебатираше и се истакнуваше како потреба за промена на изборниот модел, при што имаше и предлози од самите лидери за една изборна единица како што предложи Заев, или една изборна единица со плюс 17 пратеници за победникот на изборите како што пак предложи Груевски, се чини е затворено прашање. Се укажува дека на изборите на 24 април ќе се гласа според актуелниот изборен модел, но тоа што остана како тежок камен на сопнување е гласањето на диаспората. Од ОПЦ притискат да се договори друго решение, или диаспората да гласа за кандидатите кои се предложени во Македонија, или да се најде начин како да се изедначи бројот на гласачи во диаспората, имајќи предвид дека тројца пратеници беа избрани со десетици пати помал број на гласови, со што ја нема тежината на народни избраници. Проблематична точка за партиите ќе биде прашањето на слободата на медиумите, односно реформирањето на МРТВ. Според договорот од Пржино, две важни точки се исполнети. Опозицијата се врати во парламентот и е избран специјален јавен обвинител. Роковите велат дека на 20 октомври владата ќе претрпи кадровски измени. На предлог на СДСМ во консултација со ВМРО, ДПМН и ДУИ, технички ќе биде поставен нов министер за внатрешни работи, а по предлог на ВМРО, ДПМН негов заменик. По предлог на СДСМ ќе биде назначен министер за труд
социјална политика, заменици министри СДСМ Македонија во Министерството за финанси, земјоделство и за информатичко општество и администрација. Замениците министри ќе имаат полно право на преглед и вето во Министерството за сите прашања поврзани со организацијата на изборите. Актуалната влада се очекува околу нова година да поднесе оставка за да се овозможи на 15 јануари, 100 дена пред изборите, да биде избрана техничка влада, чиј премиер ќе биде номиниран од страна на ВМРО-ДПМН. Тоа беше прегледот на колегата Панта Джамбазовски за тоа што се предстои во следниот период и тоа сублимат само на најкрупните прашања. Голем дел од суштинските реформи посочени во два документи, извештајот на специјалната комисија или познат како извештај на Прибе, срочени во 5 точки на повеќе од 20 страни и исто така итните препораки на Европската комисија срочени во 5 области, за сега се надвор од фокусот и агендата. Моето прашање е зошто? Ова за сега се сведува на избори и именувања, ке го оставиме настрана јавниот обвинител, бидејќи тоа беше една клучна, суштинска институција за целиот процес. Меѓутоа, се ова натаму на што се фокусираме е некако главно изборот, именувањата, нови функции, преодна влада и тоа. Тука во тие документи на Прибе имаме нешто што се вика конкретни барања до власта, суштински реформи за кои до сега не се разговара. А затоа што актуелно беше изборот на специјалниот обвинител и враќање на опозицијата во парламентот. И мислам дека тоа го превзеде целиот елан, нели пре тоа се преговараше за изборниот модел, се направи пауза кој ова актуелното прашање, кој беше временски одредено, која треба се заврши, и поврзаноста на целиот договор од пржино со изборот на специјалниот обвинител, го сврти фокусот кон тоа. Но не значи дека не се работело. Јас знам дека во петок иде комесарот Хан, дека хлад може да започне, а цивилниот сектор е веќе вклучен во сите тие сфери во кои треба реформските процеси да се случуваат. Верувам дека и во изборот на изборниот модел имаме вклученост на граѓанскиот сектор. Информациите се сега дека и понатаму процесот на преговори ќе продолжи во истиот формат и со почитување на обврската за доверливост, се додека не се постигнат финалните решенија. За изборниот модел? Да. Но ми е зборуваме за голем број на ДИК и... Да, ми е зборуваме. Значи, целиот фокус на ова што ни се случува нам не треба да се врти само кон изборниот модел и изборниот ден. Значи, ние као општество не патевме само од нерегуларности на изборниот ден, туку од многу дефекти и аномалии кои се срочени во извештајот на Прибе, и неговото инсистирање не е само за изборниот модел или структурата на ДИК. Има таму многу реформи кои треба да се спроведат, како и во безбедносната сфера, во медиумите, начинот на финансирање и така натаму и така натаму. Мислам дека тие преговори ќе бидат инклузивни и дека сите ќе може да го кажат свој збор. Кога викам сите, нема тоа да биде на референдум, но мислам дека ќе бидат многу поотворени. Дека сега ние, се извинувам, меѓутоа, сега ние, например, во првиот дел говоревме околу јавниот обвинител. Меѓутоа, ние и во јавниот дискурс сосема се заборави еден цел дел од реформи посочени во извештајот на Прибе, реформи на Управата за безбедност и контраразузнавање, реформи во Министерството за внатрешни работи, кои што неминовно и веројатно ќе бидат поврзани со работата на јавниот обвинител. Абсолютно. Тоа го нема во јавниот дискурс. Но во меѓувреме се работело за начинот како тој процес да биде поинклузивен. И затоа ви велам, да, во петок иде комесарот Хан, пред да се сретне со другите чинители, ќе има состанок со представници на цивилниот сектор, каде што ќе се предочат приоритетите во врска со тие реформи кои се наведени и тие потреби кои се наведени во извештајот на Прибе. Значи, целиот процес не е толку затворен и бил застанат во меѓувреме. Но во овој период, наречено во последните 10 дена, најактуелно беше враќањето на опозицијата и специјалнот известител. И верувам дека и во преговорите за изборниот модел многу активно се вклучи некои граѓански организации кои... Беа вклучени, меѓутоа во функција беше МОСТ, имаше уште некои други кои што отидо, одеа, реферира и дава некои свои предлози. Меѓутоа, еве имаме конкретен пример. Значи, преговорите се некако, еве, ајде, да ги трнеме како по-специфично прашање, еве јавниот обвинител, веќе и завршена работа.
прашањето на изборниот модел. Имаме сериозни барања од цивилниот сектор, од помали партии, околу менување на изборниот модел. Меѓутоа, на крајот повторно се преговорите сведени на компромиси меѓу интересите на главните политички партии. Никаде не се споменува, например, идејата за отворени листи, која што е од суштинско значење за натамошната демократизација, не само на изборниот процес, туку и на партискиот живот. Не е исклучено, значи, во сите тие разговори. Прво, во политиката мора да бидете реални. Секаде, во цел свет, политичкиот модел на крајот го усвојува мнозинството во политичкиот парламент. Во овој пат имаме ситуација во која што тој модел, ако се менува, јас не очекувам дека ќе се промени, меѓутоа ќе се договора меѓу клучните политички партии кои што го читат парламентот и кои што имаат можност да променат или да донесат било каква одлука. Тоа не се чека на граѓанскиот сектор му е недозволено или не е вклучен во дебатата за тоа каков изборен модел најмногу би одговарал на Македонија или на другите помали политички партии кои што сакаат да учествуваат во политичкиот процес. Меѓутоа, треба да сфатиме една работа. Дека сето ово што започна Македонија започна како една голема политичка криза. Кој што се состоеше, чие што извори беа пред се нелегитимните избори, опозицијата која што беше надвор од парламентот и практично оспорување на легитимитетот на политичките институции во Македонија. Немање на легитимитет на собранието и на владата да ги спроведуваат политичките одлуки во Македонија во согласност со волјата на граѓаните. Втората беше владењето на правото. Едно судство кое што и во обвинителство кое што ги имаат изгубено својата довера во граѓаните, правеа тоа што правеа во целиот овој период, за и тоа што се посочени го извештајат на прибе и се бараше се донесе специјален јавен обвинител кој ќе ја врати довербата пред се во правосудството. Третата работа беше монополот на медиумите и она што особено беше нагласено, споеността на партијата на власт со државата. И затоа се концентрираше целата ова решавањето на оваа криза на тие четири клучни елементи. Никој немаше илузија дека низ овој процес се ќе решат сите проблеми на Македонија кои што се таложени во изминатите 20 години. Нити пак некој мисли дека тоа може да биде решено во еден така кус период. Напротив, клучните работи кои што требаше да се направат со помош на меѓународната поддршка и меѓународниот притисок, беше конечно да се создадат услови за одржување фер и слободни избори во Македонија, кои што ќе произведат легитимни институции, кои што сите ќе ги признаат тие избори и ќе го обноват легитимитетот на политичките институции во земјата, и тоа се прави сега. Преку нов избирачки список, преку дебата за стеснување на просторот за манипулација за изборите, преку зголемување на улогата и надлежностите на Државната изборна комисија. И мислам дека тоа ќе биде предмет на дебатата која што се го започнува. Мислам дека имаат отидено еден чекор напред за некои работи се веќе договорени во претходниот период, сега останува само уште некои ситници да се договорат околу целата изборна процедура. Специјалниот јавен обвинител е веќе избран, специјалниот закон за јавно обвинителство е поставен и тој веќе ќе почне брзо да се екипира, да ја врати малку вербата во владењето на правото, за тоа што првиот момент кога се процесуираат дела за кои што не било можно во Македонија да се расправи, да дојдат пред правосудните органи, мислам дека ќе биде охрабрена јавност дека конечно нешто се случува на тој план. Третата работа е она што го рековте што е исто така обврска. Ќе добија опозицијата контролна функција во многу клучни министерства. Прво, Министерството за внатрешни работи, кој што беше еден од клучните извори на злоупотребата на власта, не само за време на изборите, него и во сите други сфери од политичкиот живот во Македонија. Втората работа ќе добие министер во сферата на трудот и социјална политика за да не се злоупотребува социјалната помош и притисокот врз социјално ранливите категории во Македонија. Чекате сега, и вие имате пишувано за потреба од дегруевизација на системот, за која велите дека подразбира узурпација на сите институции, узурпација на демократските вредности, принципи, стандарди, правна држава и така натаму. И сега како тоа ќе се врати со двајца министри и со тројца заменици? Значи нема тоа да се врати. Тоа е процес, значи пазите, процесот на демократската контрола на власта е процес кој што треба да го обезбедат клучните независни институции. Значи треба да имате прво кредибилен парламент кој што ќе може да ја контролира владата. Треба да имате независно судство кое што ќе може да го обезбедува чекан баланс на сите власти. Тоа значи го избира собранието, меѓутоа тоа има право да контролира и парламентот, да ја контролира и владата и да ги изведе пред судот сите оние кои што прекршуваат законот. Мора да имате независни медиуми кои што истовремено ќе обезбедуваат перманентна транспарентност и одговорност на сите јавни функции. Според тоа вие морате да ги имате клучните елементи за еден демократски систем.
Тоа значи независен парламент, одговорна влада, независно судство, независни медиуми. Во оваа ситуација, за да се дојде до една таква политичка позиција на Македонија, потребно да ги воспоставите првите контролни функции, кои што треба да бидат во функција на обезбедување на фер и слободни избори, врз основа на кои што имате обнова на целокупниот политички процес во земјата. Пред да ви дадам збор, само едно подпрашање. Да. Еден пример. При почетокот на сите овие преговори, пред да се подпише договорот, пржено владата излезе со потек на добра волја, повлекување на платените реклами од медиумите. Добре. Сега рекламите во дел од медиумите се вратија во друга форма. Бесплатно емитување. Тоа е оно што говориме за политичките трикови на власт. Пазите, Грубијевски целиот овој период се трудеше да нема имплементација на договорот од пржина. Тој сакаше опозицијата во секој момент да може да се откаже, да каже дека ете, они го прекршили правото, па опозицијата не сака да се врати во парламентот и така натаму. Меѓутоа, вие треба да бидете подготвени на таков тип на политички трикови кои што ќе ги прави сегашната власт. На крајот на кришчето, ова е тип на политичка борба. Вие не имате право да се лутите ако некој се однесува и нефер во целата таа политичка борба. Можете да алармирате меѓународната јавност, оној кој што може би има поголема сила од вас, или да го мотивирате граѓанското општество да си ја преземе собствената одговорност во изведувањето на одговорноста на политичките субјекти во земјата. Меѓутоа, вие немате право да се лутите во целата таа работа и да кажете ние сме немоќни, не можеме ништо да направиме. Се работи за еден политички процес во кој што секој влегува со намера да ги остави вредностите за кои што се залага. Според тоа, такви нешта може би ќе има, може би ќе се најде во целокупната оваа ситуација да се обидува да се избегнат одговорностите и така натаму, може би ќе има меѓусебно блокирање во одредена ситуација. Меѓутоа, важно е дека процесот е започнат. Процесот е тргнат и нема назад. Важно е ова што говориме дека во Македонија се имплементира еден политички проект кој што представува практично цивилизирање, кој што е култивирање на политичката сцена во Македонија и подигање на нивото на политичката одговорност на политичките субјекти за еднината на Македонија. И треба да гледаме целината и големината на тој процес. Некакви ситни трикови за фракансии, подметнувања со кои што ќе се очуваме, не треба да ни го одвлечат вниманието од клучната насока во која што се движи сега Македонија. И за мене тоа е најсуштествената димензија. Не смееме ние да се занимаваме со тоа кој што рекол, како рекол, па овој нешто направил, па тој направил, меѓутоа сепак гледајте како во целината на тој процес каде се движи Македонија и дали клучниот проект се реализира заради кој што треба Македонија да подигне на повисоко рамниште од ова на кое што во овој момент се наоѓа. Прво, и разговорите за изборниот модел не се завршени, затоа што гледаме дека некои дубиози таму и некои отворени прашања остануваат, но моделот на изборниот законник многу влие врз силата на политичката партија и демократизацијата внатре во политичката партија. Така да таму дебатата не е завршена. Ние слушаме и во јавноста испаѓаат информации дека се зборува за отворени. За отворени листи се зборувало. Тоа е влијанието на град. За тоа има премалчок консензус да не се прифати, бидејќи не има одговор на партнерските елити. Ама не сум ја сигурен дека тоа е завршена приказна. И јас не сум сигурен. Второ, за тоа, самиот факт што се зборува за тоа е влијание на граѓанскиот сектор. Затоа што на ниједна политичка елита и лидери не им одговарат отворени листи, затоа што ја губат хиерархиската сила во самата таа институција. Второ, од изборниот модел ќе зависи каков парламент ќе имаме и каков колкава потреба за компромиси или компромисно однесување, демократско однесување на нашите политички елити ќе имаме. Така да ја верувам дека таа приказна се уште не е затворена. Вклучувањето на диаспората, гласањето на сите државјани на Македонија. Значи, сите тие прашања се поврзуваат на крај во еден јазол. Ја знам дека отворените листи се најспорни и не е прва иницијатива за отворените листи. Таква иницијатива сме имали пред 6-7 години и најголемите партии веднаш ги одбија. Најголемата опозицијска партија сега излезе со предлог за една изборна единица, иако не е како голема партија, тоа во моментот не ја одговара. Тоа им одговара на помалите партии. Но секако дека вклучувањето на цивилниот сектор има резултати со самата шароликост и на предлозите кои се таму. Мислам дека цивилниот сектор и политичките партии имат
конфликт на интереси кога се преговара за изборниот модел, за финансирањето на партиите. Има прашања кои се отворени. Да, тоа се прашања за кои што партиите си имаат колку толку премалчан консенсус. Меѓу себе. Така да, изборниот модел тие, нарешто четирите парламентарни партии, секако дека ако се остават сами, без присутство и на меѓународниот фактор и на граѓанското општество, ќе го изберат на начин кој ќе ги исклучи другите. И ова не е единствен случај. Во Албанија имаше голема дебата пред 5-6 години, каде што помалите партии инсистира дека поголемите се договори на начин да ги исклучат нив. А ќе дојде на ред да се преговара и за медиумите, за и за јавниот сервис и за финансирањето на медиумите. Финансирањето на медиумите е еден од препораките на Прибе. Тука граѓанското општество влегува со препораки како тоа да се постигне. Не да има бесплатни реклами. Бесплатни реклами не може да има во Македонија. Државата преку приватните медиуми може да се обрати со информација од јавен интерес, а не со информација од дневното работење. Дневното работење оди преку дневниците, затоа што приватните медиуми ќе информираат за тоа што тие мислат дека е актуелно. Но јавниот сервис не е оставен надвор. Кога се преговара за јавниот сервис, вие знаете дека и Сдруженијето на новинари и ми мислам дека е повикан да се вклучи во процесот на преговарање. Добро, тука да сега се вклучува и агенцијата на приватни телевизии, веќе се појавуваат многу актери. Тоа значи дека ќе биде по-транспарентно, а не заборавите дека целиот овој процес ќе биде строго мониториран и надгледуван и од нашите меѓународни партнери. Така да тука ќе се, верувам дека ќе се обезбедат оптималните механизми како јавниот сервис да се доведе во позиција која е должен да има, како сервис финансиран од сите. А за приватните медиуми, сигурно, ќе се метнат механизми кои нема да ја овозможуваат нит на ова, нит било која идна влада, затоа што целта на граѓанскиот сектор не е да се намалат штетите сега, туку да се метнат механизми кои нема да дозволат ова да се случи во иднина, било која влада да е таму. Така да, за некои случаи, за некои прашања, сигурно дека ќе имаме прифаќање на некои од политичките партии, за некои работи сигурно ќе имаме опонирање, како што ви реков, закон за финансирање или структурата на ДИК. Верувам дека и за тие три експертски места ќе имаме, ми како што сме навикнале, напад на политичките партии, чиви експерти да бидат таму, но во оваа држава се уште има луѓе со интегритет кои може да се промовира за такви места. Јас знам бар дека во невладиниот сектор има експерти за тие прашања кои се бават со тоа прашање и биле прифатливи за сите политички партии. Епа не може, ако си ти, Боби, денеска прифатлив и 10 години си прифатлив за сите политички партии, утре кога ќе треба да те предложам за нешто да бидеш неприфатлив, затоа што сакам да промовирам некој свој. Така да некои работи нема да бидат толку тајни и ексклузивни само за политичките лидери. Стартот не оди во тој контекст, напротив, форматот е ист во клубот на пратеници, меѓу истите, парламентарни комисии, меѓу истите актери. Дали тоа упатува дека и натаму меѓународното туторство ќе биде необходно за сите Абсолютно. Овие прашања кои што се... Абсолютно. Значи, ние имаме една погрешна представа дека политичките партии кога преговараат, дека тоа се само четворица луѓе кои што меѓу себе се слушаат и меѓу себе разговараат за целата работа. Па секоја политичка партија, кога оди на преговори со другите политички партии, за себе има една група на експерти која што ја консултира. Што мислите ви дека политичките партии одат само врз основа на тоа што меѓу себе се договориле, врз основа на тоа што го дефинирале својот интерес? Туку политичките партии всушност имаат за задача да пренесуваат дел од волјата на своето бирачко тело. Ако заедно стоат 300.000 или 400.000 гласачи, тие се обврзани кога одат не да говорат само во интересот на политичките елити, туку едноставно ги носат своите експерти и сознанието своите експерти во рамките на тие преговори. Оттаму не мислам ја дека експертската јавност и граѓанското општество се исклучени од ваков вид на разговори за кој што разговараат политичките партии. Имавме и официјално барање, тоа подпишано од околу 40 респектибилни невладени организации, тинг-тенг организации, кои што јавно се обратија до партиите, побара поголема инклузивност. Сега ние ќе загатнеме посетата на господинот Хан во последниот дел, меѓутоа сепак имаме една абсурдна ситуација. И овдека во извештаите на Прибе, на во итните препораки на Европската комисија, во она што Хан ќе го порача, се зборува за таа инклузивност, а ние имаме само еден процес за затворени врати. Дури и за суштински, дури еве за поедноставни закони,
ајде не се толку специфични, специјалниот обвинител со изборното законодавство. Не е интерес на политичките партии да не соработуваат за вака значени прашања со граѓанскиот сектор. Немојте да мислите дека социјалдемократска Советска опозиционна политичка партија која што го направи на некој начин она движењето граѓаните за Македонија со кој што соработуваа до вчера и сега практично прекина соработката само за и тоа што сада се настана член на владата и дека невладиниот сектор би требало да си не стана, али влезе во делот владените структури, заради тоа невладениот сектор требаше да си ја дефинира собствената политичка волја во целата работа, дека не соработува за прашања од интерес на сите граѓански организации, нити пак дека другите политички партии, вклучително ДУИ и ДПА, дека не консултираат граѓански организации кои што исто така со нив соработуваат. Во таму малку е необично да кажеш дека овие се изолирани, овие барат некоја посебна улога во целата таа работа, дека нивната волја или нивната експертиза е многу различна од она на пример што го предлагаат или за што се залагаат политичките партии. Јас ќе ви кажам искрено. Целата приказка околу промената на изборниот модел почна од тоа на кого што му одговора. Груевски оцени дека може би со 30% од гласачкото тело би можел да ги освои сите претенички места во парламентот и дека тој ќе го зајакне собствениот авторитаризам. Сега само оцени дека рушењето на авторитаризмот ќе биде најлесно со помош на пропорционален изборен модел кој целата Македонија биде една изборна единица и дека на тој начин ќе се возможи да секој без изборен прак, при услов да секој што ќе освои 10.000 гласа да има свој представник во парламентот, се зголеми и нивото на репрезентативноста и нивото на политичките субјекти во самиот парламент. Меѓутоа, сега кога се разговара на пример за изборниот политички модел, мене ми се чини дека најверојатно дека ќе нема време да се менува сегашниот изборен политички модел, кој што е пропорционален со 6 изборни единици. Меѓутоа, и натаму останува простор да се воведе отворените листи. Зошто? Затоа што отворените листи се присутни веќе во изборниот модел во Бугарија, во изборниот модел на Косово и гортово во сите земји кои што имаат пропорционални листи со повеќе изборни единици. И не е воопшто компликуван, и не компликува ништо повеќе, затоа што човекот, граѓанинот, ќе има два гласа. Ќе гласа за една политичка партија во својата изборна единица и од тие 20 претендисти кои што ги предложила таа политичка партија ќе има можност да заокружи еден одлив, со што ќе го поремети редоставот кој што го формирала. Не компликува во изборниот процес, им ги компликува пресметките на партиите, значи, и нивните намери. Значи, лидерите на политичките партии и искуството, например, од премената на отворените листи покажува дека само популярните личности од политичките партии го менуваат изборни редоследот на листите кои што веќе го направила политичката партија. И јас се уште мислам дека во политичките партии такви се какви што се, дека они нема да изгубат ништо од тоа ако оној што е последен ставен на листата од 20 претендици добие најголем број на гласови истовремено кој што гласале за партијата и го поремите редоследот кој што е ставен во политичката партија. Но имам внатре многу кои што се несигурни во тоа дали ако би излегле на такви листи ќе може да ги обезбедат претендичките места. Тоа е стара дилема. Стара дилема кај политичките партии. Отворените листи ефективно ја рушат тој апсолутизам на политичкото лидерство во политичките партии. Затоа они толку и не се заинтересирани, се и против тоа. Но верувам дека на тоа ќе се инсистира. Не тоа прашање од кое граѓанството ќе се откаже. Затоа што, велам, според граѓанскиот сектор, еден од големите дефекти на нашето општество. И поради тоа имаме и таков парламент, каде што имаме гласање за нешто, зашто нивните лидери се договориле и сите гласале за. Имаме парламент во кој нема дебата. Отворените листи, по наше верување, ќе обезбедат поголема елоквентност него и квалитет на самиот парламент. Тоа не е за лошото на граѓаните. Тоа може би е лошо за политичките математики и партиските математики и за тоа дека вие не можете да промовирате личност која има своја ја и од незе да барате апсолутно послушност. Значи, има причини зашто овој изборниот модел на него се преговара. Но и велам, тој процес не може да биде толку затворен и граѓанските организации не бараат присуство во преговорите или во вклучување како во креирањето на законските норми за тие реформски процеси, но многу поголемо во мониторирањето на нивното имплементирање, не бараат влез само преку консултации, туку директно и на преговорите. Верувам дека дел од нив ќе бидат многу поотворени отколку овие кои беа подспецифични, како што беа за специјалниот. Да, ќе се отворат прашањата и ќе се навратиме на нив и низ други емисии подетелно. Што сметате дека е клучно од она што е содржина на извештајот на пример и итите препораки на Европската комисија, а на што треба да се посвети внимание во следниот период со оглед на кратките рокови до изборите и можноста до кога реално и парламентот ќе биде
ефективен? За мене се важни три работи. Прво е најважно да специјалниот јавен обвинител што се комплетира и да започне да се стави во целосна функција за конечно да се види можноста од владење на правото Македонија дека е можно. Втората работа е многу важно да подитно се завршат прашањето во врска со изборниот законник, особено со конституирањето на новиот избирачки список, кој ќе се направи врз основа, тоа е веќе договорено на така наречен попис на избирачите во Македонија, со одење од куќа во куќа и оние кои што нема да бидат регистрирани при таа операција ќе имаат задолжителна обврска да се регистрираат на избирачка список, така што конечно ќе се знае колку избирачи и ќе се отстранат сите можности од манипулација со нас, со оние избирачи со по 50 луѓе кои што беа во становите и така нато. И третата работа што е најбитна, битно е да парламентот во овој период функционира за да ги спречи она што го нарекуваме спојување на она што да обезбеди она одвојување на државата од партијата во време на изборниот процес и во овој период. Кога зборувам за одвојување на партијата од државата, истовремено сметам дека опозицијата заедно со другите политички партии сега во парламентот ќе имаат за задача под итно да го спречат на мощното можно прислушување од страна на службата за државна безбедност. Тоа значи дека комисијата за контрола на државната безбедност и контраразузнавање да биде ставена целосно во функција за да може истовремено да се оневозможи во овој процес и таа има рок до 20 ноември да дефинитивно да се прават таквите злоупотреби. Во таква ситуација мислам дека со пак повторувам постојано со перманентен притисок и контрола од страна и поддршка од страна на меѓународната заедница, мислам дека Македонија може да се доведе во состојба веќе кон крајот на април, како што е договорено таму на 24 април, да има една состојба во која што се е можно одржувањето на слободни и фер избори. Ако се има предвид дека Груевски ќе ја напушти функцијата премиер некаде кон крајот на декември или почетокот на јануари, и дека овие избори тој неќе може да ги организира како премиер, ако се има предвид дека веќе се поднесени сериозни оставки во владата, како што беа на Сашо Мијалков, на Гордана Јанковска, на Мирија Некријовски со занимањето на Иво Ивановски, и ако се има предвид сето она што сега таму се случува, јас мислам дека веќе во Македонија се создава една свест дека сепак ќе имаме сосема различна политичка ситуација за изборите 2014 година. Не сте преголем оптимист, го спомнате Сашо Мијалков и значењето на неговата оставка. Заборавате дека Сашо Мијалков се појави на преговорите да преговара за ингеренциите на специјалниот обвинител по чија надлежност би били неговите случаи? Не може никој нему да му забрани слободно да шета. Меѓутоа, каква е неговата функција и неговата моќ во овој момент, тоа е веќе сосема друго прашање. Истовремено гледате што се случува во Македонија. Коалицијата на Груевски напуштаат веќе Павел Трајанов. Ја напуштаа коалицијата Лиле Поповск. Се јавија експертите од неговата влада поранешна од Никола Димитров, Владимир Лазаревич, Перо Димшевски, кој што беа во неговата влада, го критикуваат многу сериозно со намера да не му дадат некаква подршка. Парламентарците од првиот состав излегува и рекува дека ова е одстапување од основните идеи на демохристијанството и ВМРО ДПМН. Му се јави Јове Кекеновски, кој што беше кандидат за председател да формира политичка партија. Тоа не ја потресе многу ВМРО. Не, ја не знам дали ја потреси ВМРО. Меѓутоа се создава еден амбиент дека тој останува единствено во коалиција со Амди Байран и со Љубислав Иванов Дзингу. Другото се на некој начин веќе се трга и бега од партијата, вклучително со Иво Ивановски, кој што се вработи како Карлос Лин, кој што беше еден од посредниците за спојување на VP1 во Македонија, а тој беше практично главниот посредник во целата таа работа. Затоа во Македонија паралелно со тоа што тоа се случува, ни се случуваат и овие објавувањето на сведочењето на Слободан Богоевски од Њујорк, кој што сведочење меѓу другото фрла многу сериозни обвиненија за овако што е и за луѓето кои што биле инволвирани во аналитика за целиот тим на Никола Груевски, а во истиот момент па клучната како викаат компанија која со која што се фалеше Груевски во Македонија, како и беше името? Johnson Control.
Johnson Controls се заминува од Македонија. Добро, Телеком е еден октопод кој што допира и до власта и до опозицијата. Допира до поранешни членови на Социјалдемократскиот сојуз, мислам на сегашните нема нешто. Меѓутоа, тоа се се работи кои што некого вознемируваат. Јас мислам дека она што неколку пати го споменувам, Груевски мора да чувствува дека го губи тлото под носите. Груевски мора да чувствува дека му се стега полека кругот околу неговата одговорност. И тој едноставно е свесен дека во најскоро време ќе биде изведена неговата одговорност на виделина. Тој денеска изјавува дека не се плашил специјалниот јавен обвинител, веројатно имајќи на ум дека се уште може да сокрие некакви докази. Меѓутоа, како викаат, криминалот остава траги. Не се случило некој криминал баш да ги избреше сите траги и сето оно што го слушнавме од бомбите покажува дека дефинитивно Македонија ќе има многу сериозни политички промени, тоа е денеска на сите јасно, јасно апсолутно, но мислам дека на 24 април Македонија ќе има смена на политичката власт во Македонија. Ја мислам дека круцијална е улогата на специјалниот обвинител во смисла на враќање на доверба на граѓаните кон институциите и на тоа импунити да се надмине, значи некој да биде некажлив. Така да се надевам дека и јавноста ќе даде и можност и подршка на новата обвинителка да тоа што треба да го сработи и за тоа да добие и јавна подршка. Второ, мислам дека освен законот за изборниот закон, според мене многу битни се и тие реформи кои ќе инсталираат механизми врз службата за државна безбедност и јавниот сервис. Значи механизми кои ќе го невозможат тоа влијање толкаво или спојување на интересите на индивидуи или на политички партии со тие институции. Има разни предлози како тие механизми да се вметнат и разни искуства. Дори имаме и германски искуства кои ставаат баланс помеѓу опозицијата и власта во смисла на контрола на тие институции. Според мене тие се многу битни фактори, не само за овозможување на фер демократски избори и атмосферата пред тоа. Но ти велам, ова е моментот каде што сите се малце поотворени за предлози, за метнување на механизми кои ова ќе го невозможат да се случува и после 24 април. Тоа колку ќе биде во интерес, колку ќе бидат отворени политичките партии да се отргнат од една можност која имале во минатото, за тоа треба да видиме. Но мислам дека притисокот на јавноста ќе биде доволно голем да ова се оневозможи. Ако тој терк продолжил и после објавувањето на овие бомби, тука ќе треба да има сериозна одговорност од тие кои не може да се вадат после овој период дека не знаеле дека тоа не сме да се прави, но тоа тек треба да го видиме. Но според мене тоа се најбитните моменти, не само денот на изборите да биде фер и демократски, туку после 24 април ние да имаме влада која ќе биде јасно раздвоена од политичката партија и за тоа ќе има предлог на механизми и држава во која сите граѓани ќе веруваат дека тој што го прекршил законот има институции кои ќе го натерат на тоа да одговара. Овие се поврзуваат и со вклучувањето на јавноста и на граѓанскиот сектор, туку и на другата јавност, и со, се надевам, добро сработената работа на новиот специјален јавен обвинител. Вашиот оптимизам ќе го предизвикам со еден контрадикторен, конкретен пример, но по кратката пауза за реклами. Се враќаме за кратко со завршницата на вечерашната топ тема. Легуваме во завршницата на вечерашната топ тема во која мој гост е професорот Георги Спасов и политичкиот аналитичар Алберт Муслију. Многу оптимизам, многу желби, анализи темелени и на факти, но и на добри надежи и желби слушнав од вас. Реков ќе ве предизвикам условно со еден конкретен пример. Ова се итните препораки на Европската комисија кои што се дел од договорот 2.15, договорот од 1. и 15. јули, за кои партиите се обврзаа дека ќе ги исполнуваат. И во очи ми падна поглавјето околу независноста, околу владење на правото и судството, поглавје посветено на Народниот правобранител, меѓу другото вели, треба да се осигура дека препораките на Канцеларијата на Народниот правобранител ќе бидат целосно почитувани од сите државни тела,
врз основа на принципите на почитување на владењето на правото и на принципите на одговорност. Само во изминативе 15-ти на дена се случија два крупни инциденти. Првиот беше што на Народниот правобранител не му беше дозволено да се обрати на Собраниска седница за почетот, и вториот е неговото барање да се расправа на седница, а зошто две институции, МВР и обвинителството, го спречуваат да учествува и да ги тера случаите до него околу прислушувањето. Тоа ли е тој амбиент позитивен што се создава во Македонија? Тоа ли е тоа ли се тие принципи на добра волја на кои со подписи некој се обврзал дека ќе ги спрови? Прво, јас мислам дека Народниот правобранител, кога што многу го почитувам, мене ми е пријател Иџет Мемети, направи голема грешка што не напушти седницата на собранието на денот кога беше повторно избирана таа функција, а кога непосредно пред неговиот избор од собранието беше избркана со примена на специјалци и така натаму опозицијата од тоа собрание. Тогаш требаше тој да покаже собствената независност и собствената моќ и собствената чувство за правда, а не да остане во седницата на седницата во собранието и да дозволи тоа мнозинство кое што со смење. Добро, тоа многумина не може, тоа многумина не може да му го простат, меѓутоа еве сега се конкретни примери на непочитување на една институција без оглед на. Ако вие во еден момент, си го доведете во прашање вашиот кредибилитет, потоа многу тешко ќе биде да го воспоставите врз основа на инструментите и врз основа на позицијата кои што ви гарантира суставот. А секоја влада, особено ваквите влади, како што е владата на Груевска, за која што збориме дека е авторитарна, ќе се обиди да го невозможи секого кој што сака да ја контролира. Омбудсманот има за задача да ја контролира власт. Во Македонија клучниот проблем е што имаме власт без контрола. Сите механизми за контрола на власта се уништени, почнувајќи од слобода на медиумите, независно судство, парламент. И они нема да му дозволат на Народниот правобранител, независно што е запишано ваквиот документ. Не, бидејќи и двајцата бевте многу оптимисти во менување на атмосферата, јас за тоа ви го посочив ова како пример. Зборуваме за политички механизам кој што мора Македонија да ја доведе во состојба да конечно добиеме власт под контрола. Значи, целата промена за која што се залагаме е да имаме одговорна власт. А одговорна власт може да имаме само ако таа е под контрола на парламентот, ако е под контрола на медиумите, значи транспарентна, и ако е под контрола на судството и под контрола на сите тие механизми кои што постојат за обезбедување на тој чекан баланс на властите во една демократија. Во спротивно, практично промената на политичките елити, без да се случи ова суштествена промена за која што зборуваше господинот Муслиев, едноставно е готово безпредметна и безсмислена. Значи, истиот механизам за кој што зборуваме сега во однос на Народниот правобранител, тој ќе биде во ситуација доколку има амбиент, доколку му се гарантира ваквата позиција со поддршка на судството, со поддршка на медиумите, со поддршка на парламентот. Доколку тој ја нема поддршката на клучните контролни механизми на власт, тој самиот не ќе може да направи ништо и може исто така да биде блокиран во еден ваков систем како што е системот на Никола Гревски. Владењето на правото е поширок појам. Тука влегува и работата на специјалниот обвинител кој ќе обезбеди владење на право преку активностите кои ќе ги спроведува и ќе укаже на тоа дека никој не е недостижен за правдата. Но што се однесува за одговорноста, тоа значи законски промени. Така да овие сите препораки кои се од Европската комисија ќе подразбират активности кои ќе се прелеат или во законски решенија, и верувам дека и нашите меѓународни партнери се многу посвесни сега дека кај нас не треба све да зависи од нивото на политичката култура и добрата волја на нашите политичари кои ги превземаат институциите, туку треба да бидат ограничени некои од нивните права и со закон. Така да тоа одделување на партијата од државата, тоа осамосталување на парламентот и на вметнување на критичката мисла во тој парламент, значи тие да бидат посамостални, а не да бидат инструмент на владата за реализација на нивните програми. Сето тоа подразбира добра волја, но кога велам добра волја, таа добра волја сигурно ќе биде зајакната со поголемото присуство на нашите меѓународни партнери и со оневозможување на затварање во мали кругови
за, во смисла на решавање на овие прашања кои ние ќе се трудиме да биде што подостапни до јавноста, да они не може да ги превземат и да ги формулираат на начин на кој им одговара на политичките партии, затоа што и професорот рече, ако не се вметнат некои механизми, кои механизми ќе им сметат и на сегашната опозиција, и на сегашната власт, кои нели во иднина ќе се менјаваат, тогаш тие институции ќе се преземаат многу полесно. Но ако тие механизми се присадни, ако процесот на установување на одговорност преку судството и другите контролни механизми се вметне, тогаш индивната спремност да ги тие механизми така ескивираат или да не ги, да не ги имплементираат, ќе биде многу помала, затоа што ќе имаат одговорност, како кривична. За политичката одговорност, нашите политички елити се многу поспремни него што, да ја прифатат и да ја изманипулираат, но верувам дека за кривичната и правната одговорност нема да биде толку спремни, ако тие механизми се таму вметнати во законска форма. И уште една реченица. Се заканали ли некои со оставка на функцијата, доколку не може да обавува така како што треба? Кај нас како да е заборавена таа институција која што е апсолутно силен инструмент за притисок врз оние кои што го невозможуваат да работи. Меѓутоа, он соопштува дека не може на пример да обавува функцијата, а притоа не се заканува дека доколку ова пракса на власта продолжи вака како него, дека тој ќе поднесе оставка, дека ќе алармира меѓународната јавност за неговата позиција во Македонија. Сепак е беше прв народен правобранител. Сакам да завршиме со ваша кратка оценка околу престојната посета на еврокомесарот Хан. Меѓу другото се најавува и продолжување на ХЛАТ. ХЛАТ или диалогот на високо ниво беше измислен како инструмент Македонија колку толку поради грчката блокада да се одржи на таа европска патека, да се одржи таа реформска агенда. Со оглед на тоа што се наоѓаме во еден специфичен период, изборите во април ќе значат практична блокада на парламентот некаде во февруари, што всушност ќе значи обновувањето на хладот, ќе биде само символика или реално може да биде некаков поттик за таа реформска агенда и за овие прашања за кои што рековме дека досега партиите немаа време да се осврнат на нив. Тоа не е било како символика. А доаѓањето на Хан значи само дека Европската унија е сериозна во собствените обврски кон Македонија. Целиот политички проект за кој што вечерва говориме подразбира обврски на Македонија кон Европската унија, но истовремено и обврски на Европската унија кон Македонија, да се овозможат сите инструменти низ кои што таа ќе може да се подготви за полноправно членство во Европската унија. Оттаму целата негова посета е содржана во целата таа приказка. Да, ако вие ова не го спроведете, ние нема да ви дадеме уште една препорака за членство во Европската унија, меѓутоа ако се придржувате до превземените обврски, ако демонстрирате одговорност и почитување на договореното, тогаш вие ќе го добиете сето она што Европската унија го нуди на Македонија и помошта која што ја дава за да може таа да стане вистински европски уредена држава во согласност со вредностите кои што ги има прифатени. Господине Москве, ваше. Ја мислам дека ХЛАТ ќе биде исто така еден од инструментите, сите овие препораки, вклучувајќи ги препораките на Привер и на Европската комисија да бидат институционално вклучени во преговорите, разговорите кои ќе ги има Македонија со Европската унија. Така да и да се сака некои од овие прашања нема да може да се тргнат од агендата, затоа што ќе бидат дел од преговорите и ту преку тоа мислам дека е механизмот на отварање на вклучување на другите во целиот тој процес на преговарање ќе се спроведува. Така да позитивна е, мислам позитивен чекор е тој, е чекор кој на нашите политички елити им дава на некој начин охрабрување за тоа што сме го постигнале до сега, тоа сме го надминале 15 септември, а не за тоа што добро слушале, раскинале договорот и се влегува во фаза на посериозно разговарање за сите тие препораки кои таму се, кои ги имаме добиено од Европската комисија. Јас ви благодарам и на двајцата што бевте вечерва мои гости. Почитувани, тоа беше се за вечерашната топ тема. Со нашите содржини можете да ги следите и на Facebook и на YouTube. Ве охрабруваме и преку нашата Facebook страница на која што ги објавуваме редовно нашите теми да учествувате и со ваши прашања, сугестии и коментари да бидете активен дел од овие дебати. Довидување, утре со вас е Александар Чомовски.
Следуваат програми од втора категорија.